Денес Македонија повторно е пред голем испит. Европскиот пат повторно е закочен. Отворено и бесрамно ни кажуваа дека тоа ќе трае и натаму со децении, божем како заштита на националните интереси. А тоа е една безобзирна лага. Нема поголем интерес, ниту државен, ниту национален, ниту безбедносен, ниту демократски, од членството во Европската Унија и НАТО. Владеењето на правото навистина беше разнишано, но по последните партиски упади во правосудниот систем тоа е целосно уништено. Довербата во институциите е ниска. Корупцијата стои како тешка сенка на државата. А кога во 25-та година трагедијата во Кочани ја отвори раната на системската неодговорност, сите видовме што значи корупцијата кога ќе престане да биде апстракција и ќе стане човечка трагедија. Токму затоа борбата против корупцијата не смее да биде ниту партиска поза, ниту некаков медиумски спектакл.